По подолго време асфалтна маса добија четири улици во село Карбинци. Денеска заврши реконструкцијата на улиците, со што и жителите од ова населено место нема да газат кал и прашина. Увид на лице место изврши градоначалникот Виктор Паунов, кој истакна дека општината ќе продолжи да инвестира во инфраструктурата во Карбинци. Се работи за четири улици овдека во село Карбинци, денес добиваат за прв пат асфалтна површина. Она што е важно, дека овие жители овдека во населено место Карбинци нема повеќе да газат кал, ќе имаат конечно можност да се движат по урбанизирана улица и асфалтирана како што доликува во денешно време. Она што сакам да го кажам во продолжение е дека општина Карбинци ќе продолжи и понатаму да инвестира и да работи, да гради во повеќе населени места во општина Карбинци, пред се во делот на патната инфраструктура, но и во други сегменти кои што ги најавив и претходно, ќе има навистина една зголемена градежна офанзива во следниот период. Задоволни од она што се работи на терен се и жителите кои живеат овде. Ова особено е значајно, велат, за децата кои одат на училиште. Ова сега за прв пат се асфалтира, до сега, овај, чекаме многу време од досегашните, овај, градоначалници, самоуправа тамо локална што беше, ама сега еве дојде редот да се направи. И тоа е многу убава работа. Овај, може да се каже благодарност на градоначалникот и на локалната самоуправа што решиле последниот буџет да го парчат во корист на граѓаните, да има секој, мислам, до секој дом да има пристапен пат, асфалтна улица едноставно. И добро е што се сѐ направи, сѐ е убаво. Па и има и још па и деца што се раѓаа, што мислат и за помладите, и за постарите, па за сѐ. Свака им час. Многу убаво што се направи. Само не чине. Што да ви кажам друго? Речи го, и многу и нисок асфалтот. Треба да се подигне. Вода леже цело време. Освен овие четири улици во село Карбинци, од понеделник ќе започне реконструкција на улици во село Таринци и Нов Караорман. Ова е дел од проектот за реконструкција на шест улици, чија јавна набавка чинеше 2 милиони денари. Овие шест, практично улици кои што се во оваа јавна набавка изнесуваат некаде околу 2 милиони денари, финансии и средства обезбедени од буџетот на општина Карбинци. Денес ги завршуваме овие четири улици во село Карбинци, понатаму продолжуваме веќе од понеделник и во село Таринци и во село Нов Караорман, за да го заокружиме овој комплет на улици кои што се во оваа фаза на изградба. Во меѓувреме, Паунов истакна дека продолжуваат активностите на терен во сите населени места во општина Карбинци, со што жителите добиваат подобри услови за живот.